Денеска во Кавадарци, во спортската сала ДТВ Партизан, една од најстарите спортски објекти во општина Кавадарци, која актуелната локална власт ја реновира и стави во целосна функција, Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ го организира 10-тото издание на традиционалниот меморијален турнир посветен на Сашко Нешовски. Се работи за турнир во мал фудбал, на кој годинава учествуваа седум екипи од општина Кавадарци и пошироко. Голем интерес и на трибините и на местото каде што се играше фудбал. Пријатно беше ова претпладне да се присуствува во салата на ДТВ Партизан и да се гледа добар фудбал. А на трибините ги забележавме градоначалникот на општина Кавадарци, претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Општински комитет Кавадарци, претседателот на Унијата на млади сили и блиски од семејството Нешковски. Турнирот поминува во одлична атмосфера, со спортски дух, на најдобрите ќе им бидат дадени подароци. Пригодни кратки обраќања во чест на турнирот има градоначалникот на општина Кавадарци Митко Јанчев, претседателот на Општинскиот комитет Зоран Јованчев и претседателот на Унијата на млади сили Филип Тасев. На најдобрите им беа поделени пехари и признанија.